Иако од Министерството за култура во средата кажаа дека мартовските плати на вработените во институциите од културата ќе бидат зголемени за 12%, согласно општиот колективен и колективниот договор за култура, отфрлајќи ги стравувањата на Синдикатот за култура дека ќе нема покачување за 10%, што им следува според општиот колективен договор, поединци вработени во овој ресор им се заканувале на директорите на установите од културата дека ќе добијат кривични пријави за злоупотреба на државниот буџет ако ги направат пресметките за платите што треба да се поделат деновиве со целото покачување, се жалат од СКРМ на Фейсбук. Оттаму ги повикаа надлежните да ги спречат како што велат овие девијантни појави и најавија јавно објавување на имињата на тие поединци доколку продолжат со притисоците. Овие поединци со години наназад активно работат против средувањето на работите во културата, посебно како е подпишан колективниот договор за култура. Ваквото однесување на поединци кои во следна прилика ќе бидеме примурани да ги објавиме јавно, со име и презиме, не само што нема смисла, туку е и противзаконско. Од СКРМ велат и дека ќе бидат приморани против овие поединци да поднесат кривична пријава за поттикнување кривично дело и злоупотреба на службена положба, казниво со закон. За проблемите околу пресметката на мартовските плати реагираа од СКРМ, откако директори на повеќе национални установи преку Viber добиле од Министерството нацрт решение за пресметка на платите, но во диспозитивот на документот, како што рекоа, ја немало одредбата од општиот колективен договор, каде на основицата за пресметка следува 10% покачување. Од Министерството сега повторува дека мартовските плати на културните работници и уметници ќе бидат зголемени за 12% и дека постојат струи на кои им пречи враќањето на дигнитетот на вработените во културата, зашто се уште има институции кои плаќаат тужби, зашто во минатото зголемувале плати преку телефон, со одлуки на управен одбор, или дека систематизациите, правилниците и одлуките за вработување ги регулирале тие управни одбори.